Има ли нов шок за граѓаните со цените на храната од јуни? За помалку од една седмица завршува важноста на дел од мерките кои ги донесе владата за да се ублажи растот на цените на храната но инфлацијата. Што ќе се случува, дали и какви мерки ќе се преземат? За сега владата и економија молчи, не кажуваат ништо. Кратко информираат дека се прават анализи на состојбите. Иако веќе е јасно дека по укинувањето на мерките со маржите, цените на храната дополнително ќе се поскапи за определен процент, останува нејасно како граѓаните ќе можат да го истрпат новото ценовно поскапување. Додека економските експерти апелираат на внимателност за да не се предизвикаат катастрофи при носењето на новите антикризни мерки на државата во однос на поскупувањата на храната, во владата и во Министерството за економија се уште се прават анализи за состојбите од кои ќе зависат следните чекори по завршувањето на мерките за зауздување на цените на основните прехранбени производи. Владата будно ги следи сите состојби на домашниот и особено на светските пазари, бидејќи она што го имаме во моментот е инфлација, што е увезена, која е предизвикана исклучително од порастот на цените на енергенсите и на цените на основните прехранбени производи и суровини на светските берзи. Во деновиве што следат, владата ќе се произнесе дали и со кои мерки ќе се ублажи понатаму влијанието од енергетската и ценовната криза врз стандардот на граѓаните и ликвидноста на стопанството. Велат од владата. Гувернерката на Народна банка Анита Ангеловска-Бежовска во интервју за Радио Слободна Европа истакна дека македонските граѓани ги очекува тешка економска година по растот на инфлацијата. Таа препорачува на властите фокусот да им биде во подобрувањето на животниот стандард на граѓаните. Инфлацијата со оглед на природата на шокот голем, ова е шок од страна на понудата. Значи не е шок од страна на побарувачката и затоа се очекува на тамошен раст на цените и на примарните производи во глобални рамки, а оттаму кана затоа што ние ги увезуваме тие производи. Предходно минатата недела од Министерството за економија соопштија дека одлуката за ограничување на профитната маржа за трговијата на мало кај основните прехранбени производи важи до крајот на месецот, пошто ќе следи нова, притоа не прецизирајки кога. Одлуката за ограничување на профитната маржа за трговија на мало кај основните прехранбени производи, која што ја донесе владата на предлог на Министерството за економија, има важност до крајот на месецот. Во меѓувреме се прават анализи кои ќе ги одредат следните чекори за што јавноста ќе биде навремено информирана. Е последниот став на Министерството за економија изнесен минатата недела. Во меѓувреме Слободен печат ги запраша граѓаните како се справуваат тие со ценовните шокови кои инфлацијата им ги зададе и дали се задоволни од одлуките на владата кои ги прави се со цел да се заштити населението од паскупувањата. Како сврзувате крај со крај? Дали влијаат цените на домашниот буџет? Дали се откажавте од нешто за да си приуштите? Не, ама еден член од семејството не работеше, може ли да може? Од следната недела може би се најавуваат нови поскапувања, односно ќе се укинат маржите на основните продукти за живот, што значи ќе има најверојатно поскапување на лебот, зејтинот и така натаму. Како сметате тоа? Како гледате да излезете од? А на нешто најверојатно би се скрати. Што на пример? Од што би се откажале за да имате основните продукти да ги имате? Бензин, не знам. Па најверојатно. Сама сам така да Од следната недела може би ќе има ново поскапување на цените. Владата размислува за укинување на маржите. Како ќе се снаоѓате? Јас ви реков, економиста сам и знам. Колко се пратим поскапување, ама не можемо напред да се замори. Со други зборови тешко. Ке видиме. Домашните работи за сврха за основните намирници? Домашните не, ама овој воздуш, кафе, така, јалоци, некои да. А ви верувате на владата во однос на мерките со кои ги заштитува граѓаните од поскупувањето? Зошто? Зошто реално не ги заштитува. Па како не се, како има влијание на тоа? Но тоа е реалноста сега. Се откажавте од некои работи периодов со поскупувањето? Па не би рекла сега јас себе лично, не, можам да се дозволам, можам, но секако има семејства кои сигурно се откажуваат. Дали верувате на владата и мерките која ги носи таа во однос на заштита на граѓаните од ценовните поскапувања?
Па, јас сум секој пат оптимист, да. Верувам дека ќе се најде некоја решение, но ова е светска криза и светска социјална соба. Се надевам дека ќе се надмине и сето тоа со вирусот, со болестите, со енергетските, ова, војните, так. И сите тие влијанија. Сепак оптимистички гледа. Да, оптимист. Следната недела ќе се укинуваат, односно ќе има нови мерки за намалување на маржите на основните продукти. Што мислите, како ќе влијае тоа дополнително? Не, не верувам дека многу ќе има некои влијанија врз силниот буџет. Особено на тоа дека владите се тука, не ведаше, не растат, а цените растат, не гледам. Излезо се. Лично, лично, да, лично аз не сум осетил некои, мислам, сите мерки до сега што ешо ги, овој, владата ги, преземала, ја личен план не мислам до сега. Дека цените на храната и натаму ќе растат, говорат и предвидувањата на меѓународните финансиски институции кои очекуваат нивно стабилизирање дури следната година. Трговците па коментираат дека цените на храната секако ќе одат нагоре. Владата досега донесе одлуки за да го заштити стандардот на граѓаните. Некои производи се продаваат по набавна цена и со 0% ДДВ, а за некои производи е скратена профитната маржа. Но и со овие мерки сепак статистика измери дека инфлацијата во април достигна 10,5%. Останува нејасно кои ќе бидат новите мерки на властите за заштита на стандардот на граѓаните и сиромештијата која во земјава според статистика е повеќе од 23%.